До крајот на годината жителите од приградските населби Чардаклија, Балкански и Македонка ќе бидат приклучени на градскиот водовод, односно филтер станицата. Ова го најави директорот на ИСАР кога неодамна елаборираше за реализираните зафати што јавното предпријатие ИСАР ги има направено во овие населби. Можам да и ветам дека до нова година ние веќе започнуваме да нови со работа, ќе бидат вклучени во градскиот водоводен систем. Не само жителите на населба Балканска, туку и населба Македонка ќе користат нашата вода, а понатаму и населба Чардаклија ќе бидат вклучени во градскиот водоводен систем. Е потоа ќе склучиме и други договори, значи за користење на вода, каде ќе бидат офатени плюс канализација и други работи. Жителите во овие населби повеќе години наназад се соочуваа со неквалитетна и заматена вода, поради што честопати реагираа состојбата да се подобри. Па може кажам многу одамно, не е чиста и плюс треба да се вода се случи пошто понапред да не уклучува преку градски водовод на филтер станица. Ние пиеме угадна вода. Со приклучувањето на водоводот и со канализационната мрежа која е реализирана во овие населби, значително ќе се подобрат условите за живот на тамошните жители.